Среда, 24 јули, кратки вести во 12 часот. Проблемот со дивоградбите во Охрид постои подолг период и ќе се решава со сите засегнати страни, изјави министерот за култура и туризам Зоран Љутков. Не е Министерството за култура надлежно во овие процеси. Министерот за култура е претседател на Националната комисија за УНЕСКО. На утрешната седница на влада ќе биде назначена новата Национална комисија за УНЕСКО, која содржи многу професионалци во областа и ги содржи предлозите на сите релевантни институции. Тука се вклучени Министерството за транспорт, но и локалните единици, што значи дека во целиот овој процес заеднички мора да се договориме кои ќе бидат приоритетите. Не може само еден да ги носи одлуките, истакна Љутков. Во екот на главната туристичка сезона, туристичките инспектори низ Охрид констатирале непочитување на Законот за туристичка дејност и нелиценцирани туристички водичи кои водат групи на разглед на градот. Од туристичката инспекција апелираат до сите странски туроператори, домашни туристички агенции, сместувачки капацитети и други туристички чинители кои носат туристички групи на разглед на археолошките локалитети и другите знаменитости во Охрид, задолжително да користат услуга од лиценциран туристички водич. Сето ова во насока да се зачува имиџот на Охрид како атрактивна туристичка дестинација. Богата спортска, забавна и социјално-едукативна програма е најавена за второто издание на Охрид Water Festival, што ќе се одржи од 23 до 31 август. Главни цели на фестивалот се промоција и развој на водените спортови, заштита на Охридското езеро и негова промоција, како и збогатување на туристичката понуда. Ќе има пливачки митинг, веслачка, кајакарска и едриличарска регата, меѓународен ревијален ватерполо турнир, регата со традиционални охридски кајчиња, а заокружување на ова ќе биде традиционалниот охридски пливачки маратон на 31 август. Најавени се неколку изложби и богата музичка програма. Времето денес променливо облачно со сончеви периоди и услови за нестабилност. УВ индексот е 7, максималната температура во Охрид до 31 степен. Повеќе информации на ohridpress.com.mk. Уредник и водител на вестите Даниела Спасиќ. Технички реализатор Реџеп Селман.